Вратите на Скопскиот и Охридскиот аеродромот среда ќе бидат отворени за влез и излез од државата. Првите авиони ќе полетаат во 6 часот наутро, а 2 часа подоцна. И по неколку месечна пауза ќе слета и првиот авион на Скопскиот аеродром. Светлата на аеродромот се запалени, екипажот е подготвен, на персоналот на терен ги прави последните подготовки. Новинарските екипи беа меѓу првите кои стигнаа до пасошката контрола на Скопскиот аеродром. Овие ескалатори веќе од среда ќе може да ги поминат и првите патници кои што ќе одлучат да патуваат, односно да ја напуштат државата, кога и всушност аеродромите беа затворени по повеќе од 3,5 месеци, а веќе од среда истите се отвараат. Патниците ќе треба да бидат 3 часа пред нивниот лет на аеродром, а маските се задолжителни, вели генералниот директор на ТАФ Македонија Алпер Ерсој. Секој патник посочи дека ќе подлежи на мерење на телесна температура преку термална камера, а во чекалницата на аеродромот нема да е дозволено седење еден до друг за да се избегне ширењето на вирусот. We highly recommend them to arrive airport 3 hours before the flight time because the process will be slower because of these new measures. So it's better to arrive here 3 hours before. We will not allow any greeters, meeters or relatives at the first phase. Only passengers will be allowed inside the terminal building because of the physical distance. Секој од патниците кој што ќе биде сомнителен, министерот Пенко Филипче рече дека ќе биде преземен од страна на екипите на Центарот за јавно здравје, а напомена дека во функција ќе биде и собата за изолација. Ке зависи од анализата што ќе се направи на влез и согласно тоа дали доаѓаат дома или не. Значи, ќе има тука флексибилност една. Најбитно од се е дека се термалните камери поставени, кадар е одреден, предодреден, кој ќе биде тука присутен и согласно анализата, проверките и согласно индикацијата за тест, ќе се донесе соодветна одлука. Во период на отворање на двата аеродроми во земјава, владините представници кои беа на Скопскиот аеродром не дадоа конкретен одговор како ќе се овозможи лет на македонските граѓани во период кога се чека одлука од официјален Брисел за кого се ќе бидат отворени границите на Унијата од 1 јули.